Општина Виница Нови Вес проведе низ активности за реализација на дел од програмата за уредување на градежно земјиште и патишта за 2017-та. После 3, 4 па и 5 децени, жителите на селата Пеклани и Градец, конечно, наместо покали земја, ќе одат по асфалт. За оваа фаза е предвидено асфалтирање на улици во селото Пеклани, околу 370 метри, и во село Градец, околу 1000 метри. Вкупната вредност на овој проект ќе биде некаде околу 4 милиони денари, додека втората фаза е предвидено изградба и реконструкција на улици во градот Виница и во село Трстија. И овде вредноста на проектот ќе биде малку поголема, некаде околу 10 милиони денари, со што ќе се заокружи реализацијата на програмата предвидена за 2017 година. Во текот на летото, покрај асфалтирање на улици ќе се работи и на уредување на речното корито на Виничка река, проект кој општината го доби преку источниот плански регион.